Партиско-граѓански препукувања во Струмица за нерегуларности во избирачкиот список. Општинската организација на СДСМ соопшти дека на адресите на граѓаните се допишувани гласачи кои не живеат таму, но постојат во избирачкиот список. Минатата среда, социјалдемократите објавија дел од улиците каде има непостоечки објекти и гласачи, кои ги пријавиле граѓаните на Струмица. На улицата Панче Пешев, број 42, семејна куќа е запишана како колективна зграда во која има 10 гласачи повеќе. На улицата Ката Поцкова, број 1, 2, 3 и 4, се наоѓаат празни плацеви, не постојат објекти, а се запишани вкупно 31 гласач. Ова се само дел од неправилностите во избирачкиот список, кои што ги утврдија граѓаните. Нерегуларности се утврдени и на улиците Братство и единство, Моша Пијаде, Цветан Димов, Бетовенова, Дебарска, Спиро Захов, Маршал Тито, Ристо Ќурчиев и Светозар Марковиќ. Пет дена подоцна на ваквите обвинувања реагираше група граѓани, за чиј през во редакциите се јавија од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Истото соопштение се читаше на две улици, а граѓаните говореа во името на жителите на цела улица, велејќи дека СДСМ ги навредува со тврдењата дека на нивните улици има фантомски гласачи. Сакаме да ја информираме јавноста дека ние не сме никакви фантоми и измислени ликови, ние сме живи луѓе, граѓани на општина Струмица и жители на овој град со постојана адреса на живеење токму на улицата Моша Пијаде. Сакаме да ја информираме јавноста дека ние не сме никакви фантоми и измислени ликови, ние сме живи луѓе, граѓани на општина Струмица и жители на градот Струмица, со постојана адреса на живеење токму на улица Бетовенова, со право на глас согласно законските прописи. Струмичките социјалдемократи обвинуваат дека токму нерегуларностите во избирачкиот список ја кријат формулата за победа на владеачката партија последните неколку изборни циклуси.